Три години мислам дека најмалку немаме фестивал детски во Струмица. Има потреба од организирање на детски фестивал? Па да, така. Пред се да го направиме овој фестивал беше голем предизвик за нас. И да, секако дека Струмица има потреба од еден ваков тип на манифестација на кој децата ќе го покажат својот талент за пеење, ќе ја покажат и својата креативност, па и своите глумечки способности. Но да не откриваме многу. Да, значи имаме повеќе сегменти вклопено во... Така, ќе дојдете и ќе видите. Да, тоа е една музичка представа, можеме ли така да ја... Така да ја кажеме, вие сте веќе научени на тие грандиозни музички настани. Така што во тој дух ќе имаме уште еден настан на 25-ти во Струмица. Како реагираат децата? Претпоставувам дека немаат сите искуство со музика, со пеење, со сценски настап. Па како беше додека се снимаше, додека учествуваа во целиот процес? За да се направи таква манифестација со деца, прво треба да ги сакаш децата. Треба да навлезеш во нивните музички способности, дали ги имаат, дали воопшто ќе можеме да направиме со нив воспоставување на заемна комуникација. Но бидејќи тоа го имаме ние веќе искуството, дечињата кога влегуваат да се снимаат, тие не почнуваат одма на микрофон и дека ајде во студио влези, значи така доаѓа прво комуникација голема, опуштување, со игра, со песни, кога сметаме дека треба веќе вистински да се работи, тогаш кажуваме ајде, одма почнуваме да пееме и после тоа, после снимањето, ќе кажат уф, не ни е тешко, не било тешко.